да ви посакам добре дојде во просториите на општина Валандово. Имам чест да ги примам шампионите на Македонија. Направивте огромен резултат, без ниту еден пораз, без нерешен резултат во клубско првенство на Македонија. Мислам дека таков резултат нема постигнато во било кој друг екипен спорт. Постигнавте резултати за респект. Зад вас ќе стои општина Валандово, не само во квалификациите за Лигата на шампионите, туку и во наредните првенства. Како општина имаме стратегија да ги помагаме сите спортски клубови, сите културни друштва во општината. Мислам дека тоа засега го правиме добро. Проект како највисок на пиедесталот во нашата општина, во делот на спортот, ќе направиме сѐ да одделиме што е можно поголеми средства од буџетот на општина Валандово. Еве, јас лично одлучив на следната седница на Советот на општина Валандово да предложам награда за клубот за постигнатиот успех во висина од 5000 евра или 300.000 денари. Исто така за Лигата на шампионите и за новото првенство ќе бидете дополнително поддржани од општината. Општината Јосифово се горди на постигнатиот успех. Еве, ќе искористам можност да му честитам на Иван, на Игор, на помошникот тренер и играч, на капитенот и на останатите играчи за огромниот резултат кој што го постигнавте не само оваа година, туку и претходните години. Да не заборавиме, нели, еве и за јавноста, ова е втора титула, државен првак во футсал на проект. И сметам дека во наредните години, еве, мојата желба е уште оваа година да се пласирате во групната фаза на Лигата на шампионите, ама вашиот потенцијал, бидејќи сум човек кој што бил и е дел од спортот, е препознатлив и сметам дека во брзо време со таква желба, со таков елан кој што имате и со знаењето кое што го поседувате за фудбалската игра, проект ќе го гледаме многу брзо во Лигата на шампионите. Да сте ми здрави и живи, посебно ми е чест што денес и ми е имен ден, што сте дел од мојата скромна прослава и еве, ве замолувам и вас да кажете, еве, Иван, ако има нешто да каже, па и вие во однос на вашите очекувања, што може, ако имате некоја идеја, општината и сите останати субјекти да помогнат во промоцијата на вашиот успех, за да ги подобриме условите за работа. Знам дека не е лесно да се градат преку ноќ спортски објекти кои што ги задоволуваат потребите за еден таков голем клуб и, нели, во моментот имаме таква сала каква што имаме, но сепак се надевам дека во иднина ќе работиме и на тоа да ги подобриме и тие условија. Благодарам, Иван, повели, па и вас да ве слушнам. Тоа е значи, во секој случај. Благодарам. Прво, нека за многу години денот да сте живи и здрави. Благодарам. Една голема символика, Ѓорѓовден, ден за прием, за поставување на круна на овој двоен успех. Голема благодарност до вас, како градоначалник и до општина Валандово, која што стоите зад нас, зад овој успех. Сакам да истакнам дека тука сме заедно и во наредниот период да продолжиме да ја градиме и ја надградуваме оваа футсал приказна. Моја најголема желба е заедно да смогнеме сили и да создадеме услови во салата, инфраструктурните проблеми да ги тргнеме, за да може од наредната сезона секој натпревар Проект да го игра дома во салата во Валандово, да создадеме една традиција, за да може луѓето од нашата општина да излегуваат на еден спортски настан, кој што ќе ги исполнува, кој што ќе ги прави среќни. Што се однесува до Лигата на шампионите, искрено сакам да упатам една порака до граѓаните на нашата општина, дека Проект нема да биде само учесник во Лигата на шампионите, туку Проект планира да биде фактор во Лигата на шампионите. Имаме воспоставен систем кој што ќе биде креван секоја година на наредно ниво, благодарејќи на општествено совесни компании, луѓе и благодарејќи на вас, ќе успееме да создадеме државен бренд кој што ќе биде фактор и во Европа.